кошкар во, во групата на фајкачи, а сив сокол. И оваа птица во групата, во групата на ловци. Е, сега, јас обично ги советам голабарите, пошто и тие се, некои голабари се, не велам сите, пошто има многу, многу совесни голабари, го фаќаат со, со јадици, трокуки, сивиот сокол. Но не размислуваат дека ако губиат парот, сивиот сокол, ќе настане проблем во небото, бидејќи сивиот сокол е, е територијалец. Ако губиат парот, веќе тој терен останува незаштитен, без газда. И после тука лове, и јастреб кокошкар, и птици граблевки кои мигрираат, и се живо и диво лове, така што штетата и ќе им е многу поголема. Да, многу повеќе им се исплаќа тој пар да го хранат на некој начин, отколку да ги хранат сите, па дури птици граблевки кои мигрираат. Тоа сикат се ја фатиле белјата. Мирко, не Мирко, о, драг мој, величествен ти. Дали ќе одим одма со бизнес вести или ќе не почват со една песна малу со доне нарад кафе да се напијаме? Вести! Вести, одреджа не ува, дека е време за бизнес вести. Тамам кафенце да си го допијаме. Да. Бизнес вести.